Телефоните постојано звонат во итната медицинска помош во Струмица поради високите температури. Хронично болните, трудниците, лицата над 65 години, градежниците и малите деца да бидат посебно внимателни при движењето на отворено во период од 10 до 17 часот, вели докторот од итната медицинска помош Иван Проданов. Да, бројот на мозочни удари е зголемен со оглед на тоа што временските непогоди во летниот период се доста високи и поради тоа се препорачува сите лица кои страдат од крвен притисок, од хронични болести да се чуваат и да не излегуваат во топлите денови. Овие високи температури најрични се за старите лица. Топлото време исто така влијае на лицата кои имаат кардиоваскуларни заболувања и поради тоа најчесто не се јавуваат пациенти кои паѓаат во колапс, односно тоа се случува најчесто поради намален крвен притисок и затоа се препорачува истите лица да не излегуваат во тој период без потреба. Граѓаните кои ги затекнавме на улиците се жалат на топлото време, но како што велат тие, постојат работи кои не можат да чекаат и морат да бидат завршени во периодот кога треба да седат дома. Новија горештини, како издржувате новија температури? Обично бараме сенка, иначе најубаво е да се негде покрај вода. Или на планина можеби уште и на планина многу. Во планина е најдобро. Шума, зелено, најубаво. Али тоа е најубаво сабалје и налез, чиниш пеко дење е веќе многу жешко. Веќе гледам, вие се движите низ град, после 12 не е препорачливо за движење. Има сенки, може. Кај имаме потреба, ќе излезеш. Тоа е, има потребите, иначе за здравето не е добро. Многу жешко. Разгладувам со ладна вода, со друго ништо. И тоа е. Владата препорачува на приватниот сектор да го организира работното време со цел заштита од директна сончева изложеност на работниците. Пред се избегнување престојно отворено во периодот од 11 до 17 часот. Сите правни субјекти кои вршат активности на отворено да ги запрат активностите во период од 11 до 17 часот, а ова особено се однесува на работата на градежните работници, стои во соопштението на владата.